Во ова видео ќе ви покажеме како да го намалите трошењето на вашиот мобилен интернет за iOS уреди. Фабрички, секоја апликација во iOS системот е конфигурирана да користи мобилен интернет доколку не сте поврзани на Wi-Fi. За да имате увид во тоа која апликација колку мобилен интернет троши, направете го следново. Појдете во Settings, Cellular. Во делот Cellular Data Current Period ќе можете да видите колку вкупно мобилен интернет потрошиле вашите апликации. Доколку сакате, можете комплетно да го исклучите користењето мобилен интернет на секој од наведените апликации и со тоа да ги ограничите да користат исклучиво интернет преку Wi-Fi. Потоа скролајте надолу и доколку сакате можете да ја исклучите опцијата Wi-Fi Assist, која овозможува користење мобилен интернет доколку Wi-Fi мрежата на која сте поврзани нема добар прием или е недостапна. Исто така, можете да исклучите и опцијата iCloud Drive, која овозможува користење мобилен интернет за трансфер на документи и податоци на вашиот iCloud Drive доколку не сте поврзани на Wi-Fi мрежа. Потоа, вратете се во Settings, скролајте надолу и најдете ја опцијата iTunes and App Store. Овде можете да исклучите опцијата Use Cellular Data, со што ќе го ограничите обновувањето и инсталацијата на сите апликации од App Store исклучиво преку Wi-Fi. Доколку имате вклучено хотспот, потребно е да го исклучите. Вратете се во Settings, притиснете Personal Hotspot и исклучете опцијата Personal Hotspot. Апликацијата Facebook фабрички е конфигурирана сите видеа да ги стартува автоматски без ваша дозвола. За да го промените ова, потребно е да го направите следново. Вклучете апликацијата Facebook. Во долниот десен агол притиснете ги трите хоризонтални линии со што ќе влезете во менито за конфигурација на апликацијата. Скролајте надолу и одберете Settings, а потоа Account Settings. Одберете го менито Videos and Photos. Одберете опцијата Autoplay, во која има три опции, од кои е селектирана првата, On Mobile Data and Wi-Fi Connections. Потребно е да изберете една од следните две опции. On Wi-Fi Connections Only, со што видеата автоматски ќе почнуваат кога ќе бидете приклучени на Wi-Fi мрежа, или Never Autoplay Videos, со што видеата воопшто нема да почнуваат без разлика на која мрежа сте поврзани. Потоа, вратете се еден чекор наназад и доколку се вклучени опциите Upload HD во менијата Video Settings and Photo Settings, исклучете ги, со што сите видеа и фотографии кои ќе ги постирате на Facebook нема да бидат во највисок квалитет, а со тоа ќе заштедите од вашиот мобилен интернет. Апликацијата YouTube фабрички е конфигурирана сите видеа кои следуваат да ги стартува со највисок квалитет. За да го промените ова, потребно е да го направите следново. Вклучете апликацијата YouTube. Во горниот десен агол притиснете ја иконата со вашиот аватар. Во менито за прилагодување притиснете Settings. Потоа, вклучете опцијата Play HD on Wi-Fi Only, со што ќе го ограничите стартувањето на сите видеа во највисок квалитет исклучиво преку Wi-Fi. Доколку скролате надолу, во делот за Uploads, ќе можете да ја вклучите и опцијата Upload over Wi-Fi Only, која овозможува аплоуд на видеа во највисок квалитет исклучиво преку Wi-Fi. Доколку користите Instagram, потребно е да ги направите следниве подесувања. Вклучете апликацијата Instagram. Во долниот десен агол притиснете ја иконата човече. Во горниот десен агол притиснете го запчаникот кој се наоѓа веднаш до опцијата Edit Profile, со што ќе влезете во менито Options. Скролајте надолу и притиснете опцијата Cellular Data Use. Овде одберете опцијата Use Less Data, која ќе го ограничи користењето мобилен интернет. Доколку користите Twitter, потребно е да ги направите следниве подесувања. Вклучете ја апликацијата Twitter. Во горниот лев агол притиснете ја иконата со вашиот аватар. Притиснете ја опцијата Settings and Privacy, а потоа Data Usage. Изберете опцијата Video Autoplay и вклучете Wi-Fi Only, со што видеата ќе почнуваат автоматски кога ќе бидете поврзани на Wi-Fi мрежа, или Never, со што видеата нема да почнуваат автоматски без разлика на која мрежа сте поврзани. Потоа, вратете се еден чекор наназад, изберете опцијата High Quality Video и вклучете Wi-Fi Only, со што стримањето видеа во HD квалитет ќе биде овозможено само кога сте поврзани на Wi-Fi мрежа, или Never, со што видеата нема да бидат стримани во HD квалитет без разлика на која мрежа сте поврзани. Се надеваме дека ви помогнавме да се заштитите од непотребното трошење на мобилен интернет. Ви благодариме на вниманието. Повеќе за вас. ВИП.